Градежна експанзија во општина Могила. Во тек е реализација на повеќе проекти финансирани од Светска банка преку ИПА програмата, меѓу кои проектот за рехабилитација на главната улица во Могила, како и изградба на тротоари, информираше градоначалникот Стево Пивковски. На главната улица, улица Широка, почнуваат активности, атмосферска канализација, рехабилитација на постоечката улица и поставување на два тротоари од двете страни за побезбедно движење на граѓаните во населеното место Могила. И уште неколку населени места со овој проект ќе бидат опфатени, тоа се местата Радобор, Дедебалци и Ивањевци, каде што мислам дека до крајот на октомври ќе завршиме и оваа активност. Подолго би потраела, мислам, оваа главна улица Широка во Могила, овие ќе ги завршиме до крајот на октомври. На територијата на општина Могила заврши реконструкцијата на локални патишта од населените места Свето Тодори до врска со регионален пат П2335, како и реконструкцијата на локалниот пат до Брушево - Мусинци. Проектот е финансиран од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој и буџетот на општина Могила. Реконструкцијата на овие патишта е од огромно значење за местното население, вели градоначалникот Пивковски. Мислам дека граѓаните добија на овие две населени места едни пристапни улици, подобрен, значи, квалитетот на граѓаните со овие два, за живот на овие, значи, побрзо се движат до онам каде што треба да стигнат и благодарение, уште еднаш ќе кажам, на Агенцијата за финансиска поддршка направени се овие два исклучително важни патишта. Градоначалникот на општина Могила Пивковски исто така информираше дека во тек се активности за рехабилитација на патишта уништени од поплавите кои минатата година ја зафатија Пелагонија.